Жителите на булеварот Благоја Тоска, кај делот наречен касарните во Тетово, се жала дека поради прашината не може да ги отворат ниту прозорците на куќите, вела дека работата што почнала пред месеци е оставена на половина, а апелираат општината и предпријатието што поскоро да ги завршат градежните активности. Леонид Мајтан, доутре го ловат. Доутре го ловат, дека не само. Курде со осен се дека не морен. А фати нека калзо махера, тамо што е джибојна, тоа е пуне. А тој не може. А тој е ден живот. Фирма, не си некто е право, не е ля. Што ја чармар веќе е кан ма комуна, джи кан нук е де. А ја е кан нес, а не е кан Леон Джимс. Они јам че традат е штат вјет тој че ете. Кет ляѓе. А ке ус пи на тко опремтал се до богат. Бо сод, не сам, не сам јен Джим че ќе се. Вече не сме ке ја. Санан, нчо се кан мусе. Та реголуен само шпет, аш ма мир. Осен чо се нук мун та бојн, не трегуен, та зам руген налт, еде пошт, еде кат шкуен нерзит не дојн. Од Обштина Тетово вела дека компанијата ги одолговлекува работите и дека за ова доставили опомена. Доколку компанијата не преземе мерки, договорот ќе биде раскинат. Канис процедура, конформ лидите контратас, пермасат е невојшме че дуета мерен провенеса че јам бърн ndërtimin e bulevardit Blagoja Toska tek Kazerma deri tek rruga rajonale Tetovë Jazhinc. Mbi kyçit kanë qenë në terren dhe kanë konstatuar se janë bërë vonesa në punë tek Blagoja Toska dhe sipas asaj duhet të ndërmerren edhe masat. Fillimisht kompanisi është lëshuar vërejtje verbale dhe tani është lëshuar poshtu edhe vërejtje me shkresë. Për vonesa që i ka bërë, dhe me thënë nuk ka shkuar si pas dinamikës së punës, dhe sigurisht ka një afat të caktuar pas lëshimit të vërejtjes, dhe në qëfëse nuk do të veproj dhe nuk do të ndërmer diçka, do të detirojemi që të prishim kontratën. Ноа Азизалија од фирмата Андра, која ги изведува работите во писмен одговор, ни рече дека имаат одредени правни проблеми со проектот и дека се во контакт со Обштина Тетово. Ветуваа дека работите ќе завршат штом се решат овие проблеми. Работите се изведуваат, но има одредени правни пречки и тие наскоро ќе бидат решени од компанијата. Во контакт сме со општината, штом се решат некои правни прашања, работата ќе биде завршена. Телевизија 21 дознава дека дел од имотите по кои мора да помине булеварот не се платени и тоа е главната пречка поради која овој булевар не може да биде пуштен во употреба во целост. Градоначалникот во моментот кога почнаа работите рече дека овие прашања се веќе решени. Докога ќе продолжи да биде ваква состојбата во овој булевар останува да видиме. Рокот беше 3 месеци кој е надминат уште пред 2 месеца.